Одлуката на мнозинството од Социјалдемократскиот сојуз во Каравинскиот општински совет да се покачи цената на водата за 15% е дополнителен удар врз џебот и буџетот на граѓаните на општина Карвинци. Реагираа денеска од Карвинскиот општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ. За нив, донесениот буџет за наредната година е нереален. Зарем не е срамно и понижувачки со вакви постапки да го носите животот во општина Карвинци, кој впрочем неизмерно го ветувавте? Зарем не е срамно со ваква новогодишна честитка граѓаните да ја дочекаат новата година и претстојните празници? Советниците на ВМРО-ДПМНЕ и овој пат застанаа во интерес на жителите на Карвинци и едногласно гласаа против ова покачување. Покрај оваа точка за покачување на водата, Советот на општина Карбинци го донесе и нереалниот буџет за 2019 година. Дали ќе бидеме сведоци на потполно иста промашена година во однос на реализацијата, останува да видиме. Цената на водата ја регулира Регулаторната комисија за енергетика. По нејзини упатства донесена е одлука за покачување на цената на водата, објаснува градоначалникот на Карбинци Јордан Насев. За буџетот, Насев смета дека е реален, наспроти нереалните буџети на општината донесени во време на владеењето на ВМРО-ДПМНЕ. Регулаторното тело работи врз економски параметри, тоа се показателите од последните три години, со кои што три години раководеше ВМРО-ДПМНЕ, и врз основа на тие параметри од јавното претпријатие, значи, донесоа одреден опсег на цени. Значи, јавното претпријатие ги прифати најниските цени кои што беа предложени од страна на регулаторната комисија. За делот на буџетот, мислам дека се крајно лицемерни, бидејќи ако земеме да направиме параметар буџетот од претходните 4, односно 8 години, кај што буџетот беше 200 милиона денара, сега имаме за прв пат еден реален буџет од само 100 милиони денари, или инаку да кажеме у проценти 50% е намален буџетот. Со покачувањето на цената на водата, Карбинчани ќе плаќаат 24 наместо досегашните 21 денар за метар кубен. Просечната потрошувачка на водата за пиење во општината е 10 метри кубни во секунда.